Иако нашенци кои живеат и работат во Милка чоколадите велат дека продуктите таму и овде се приближно исти, европските статистичари велат дека не е така. Според нив, најскапа храна во Европа има токму Швајцарија, а најевтино што се однесува до земените во обзир цени се хранат Македонците. Евростатистичарите пресметале дека хотелите и рестораните во Хрватска се поевтини за 30% од европскиот просек. Меѓутоа, иако се дели Јадранскиот брег, Црна Гора ги има убедливо најниските цени, кои во некои туристички места се на ниво на оние во македонските езерски бисери, Охрид, Преспа, Дојран, или Црногорците се двојно поевтини од некои други европски земји. Што се однесува на горната граница на цената на храната, меѓу европските земји најскапа е Данска. Таму се најскапи и безалкохолните пијалоци и обувки. Кога се работи за облеката, за неа најмногу издвојуваат во Шведска. Облеката и обувките во пакет во просек се најевтини во Турција. Кога се работи само за членките на Европската Унија, цените за животни потреби се најниски во Полска, Романија и Бугарија. Во тој сегмент, надвор од Европската Унија, Србија и Босна и Херцеговина се поевтини до Хрватска. Цената на цигарите и алкохолот во Ирска е дури 75% над европскиот просек, што значи дека во оваа држава пушењето е вистински луксуз.